Од денеска почнува да важи задолжителната обврска за носење зимска опрема во возилата која ќе трае до 15 март. Возачите кои нема да ја почитуваат ќе бидат казнети со 45 евра во денарска противредност или со 25 негативни бодови. Потсетуваме дека под зимска опрема на моторни возила чија маса не надминува 3500 килограми се подразбираат зимски гуми на сите тркала со минимална длабочина на шарите од 4 милиметри или летни гуми на сите тркала со длабочина од најмалку 4 милиметри, при што во возилото мора да има синџири за снег со соодветна големина на тркалата. Моторните возила со погон на четири тркала потребно е да имаат зимски гуми на сите тркала со минимална длабочина од 4 милиметри или пневматици со летен профил на сите тркала со длабочина на шарите од најмалку 4 милиметри, ако во возилото има синџири за снег. Од Министерството за внатрешни работи апелира дека носењето и користењето на зимската опрема во овој дел од годината е со цел поголема безбедност на учесниците во сообраќајот.